Рекова многогодишно обраќање како председател на самостаниот синдикат на вработените во Арчел Митал, поранешна ладна главница во железарница Скопје. На сите членови на ССА и останатите вработени во Арчел Митал и на сите останати работници во Република Македонија и посакувам успешна и плодна 2016 година, но и посилна синдикална активност за зацрцување на работничките права.